Во овалниот кабинет во Белата куќа во Вашингтон попладнево беше потпишан договор за економска нормализација меѓу Србија и Косово. Потпис на договорот ставија српскиот председател Александар Вучич и косовскиот премиер Авдула Хоти, а парав ставија американскиот лидер Доналд Трамп, кој по церемонијата истакна дека ова е уште еден ден за кој сите мислеле оти е невозможен да се случи. За Трамп овој договор е историски и ќе донесе мир и напредок на Балканот и во светот. Кажа дека со нетрпение очекува да ги посети двете земји во нетолку далечна иднина. Мислам дека ќе се случат извонредни работи, тоа ќе биде економски одлично за двете земји, а притоа САД ќе се отвори кон двете земји, кога се во прашање нивните односи. Односите на двете земји кои беа во спор, мислам дека ќе имаат извонреден однос. Економијата може да ги сближи луѓето и тоа тука се случува. Овие луѓе направија одлична работа. Договорот предвидува Приштина да се приклучи на иницијативата за Мал Шенген, а со тоа без одлагање да се почне со изградба на нови патишта и железнички пруги. Во рамките на постигнатиот договор, меѓу другото, Приштина се согласила да го признае Израел и да отвори амбасада во Ерусалим, а Белград од Тел Авив да ја пренесе во Светиот град, за возврат и Израел експресно да го признае Косово. Договорот не предвидува меѓусебно признавање на двете држави. Приштина ќе ги укине таксите кон Белград, а како што рече Вучич, договорена е заштита на верските објекти и имплементација на судските случаи поврзани со СПЦ. Спорот околу Газиводе ќе се решава со физибилити студија, во која ќе бидат вклучени и САД. И Вучич и Хоти изразија задоволство за договорот. Ми смо направили данас билатерални споразум со Сједињеним Америчким Државама. Ово не е трилатерални споразум, тоа е важна разлика. Ово е билатерални споразум кој Република Србија направила со Сједињеним Америчким Државама. Дакле, трета страна не е призната у овом смислу као субјект меѓународног права, што е за нас било веома важно. Договорот го отвора патот за нормализирање на односите Косово-Србија. Денес е првиот чекор кон нормализирање на економските односи. Ова денес не е конечен договор, но јас го сметам за голем чекор кон признавање на Косово од Србија. Разговорите продолжуваат. Вчерашниот ден го одбележа бура реакции пред се од српската страна, која соопшти дека на председателот Вучич му бил понуден документ со кој се бара признавање на Косово, вест што беше демантирана од страна на соработниците на Трамп.